Втора молитва за исцеление на болен. Владико, Седржителу, свет Цару, Ти кој не вразумуваш и не не усмртуваш, кој раслабените ги утврдуваш и паднатите ги исправаш, и телесните маки ги отклонуваш. Тебе Ти се молиме, Боже наш, за Твојот слуга. Име. Кој е болен, да го посетиш со Твојата милост. Прости му го секое согрешение, волно и неволно. Еј, Господи, испрати ја од небесата Твојата исцелителна сила, допри се од неговото тело, изгасни ја грозницата, скроти ги страстите и сите болести што во него се кријат. Биди лекар на Твојот слуга. Името. Крени го од болничка постела, од креветот на неговото страдање, и сесовршен дарувај го на Твојата црква, за Тебе да Ти благоугодува и Твојата волја да ја твори. Зашто Твое да не милуваш и да не спасуваш, Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин.